Обвинување и најави за тужби, седница на пратенички прашања претворена во лични расправи и навреди. Опозицијата прашува, власта, премиерот и министрите одговара. Која е вистината од како ВМРО ДПМН и денеска го адресираше прашањето до Министерката за одбрана Славјанка Петровска за имотот во Радишани? Петровска пак одговорница со порака до пратеникот Ковачки да си се спрема со адвокат за на суд. Ковачки пак му возврати на Ковачевски. Дали по настанот на кој присуствуваше тој заедно со Министерката за одбрана, размислувал да побара и неизина оставка од владата? Дали според податоците во вашата лична карта, адресата на живење ви е иста со адресата на луксузната хацијенда со базенот во Радишани? Јас ќе ви го оставам имотниот лист од катастарот, според кој вие лично, по матичен број, се водите на наведената адреса, да си го видите. Имам второ прашање до премиерот. Дали, откако со вашите неконтролирани испади, ја пониживте најпрви министерката за одбрана како жена, а потоа и како функционер, а согласно изнесените аргументации на оваа говорница, планирате да доставите предлог до собранието за разрешување на министерката за одбрана? Вклучително и оваа мапа, вклучително и овој имотен лист, кој за разлика од лажниот документ кој вие го поднесовте, а е евиденционен лист. И тоа сите го знаат, дека не е јавна исправа, туку имотниот лист е јавна исправа, ќе ви каже адвокатот кој што ќе си го ангажирате за оваа тужба. Ќе видите дали јас ја зборувам вистината или не ја зборувам вистината. Тоа е разликата. И затоа, кога кажав да стане во салата каде што имавме трибина, министерката за одбрана, тоа беше за да можат сите присутни на трибината, граѓани, да ја дадат почит, што тоа и се случи со громогласен аплауз кој што вие никогаш нема да можете да го добиете во живот. Не изостанаа ниту прашањата околу новиот обвинител Абази, како е избран, откако пратеничката Гордана Силјановска Давкова меѓу другото побара оставка на републичкиот обвинител Јовески, на што пак министерот за правда Тупанчевски возврати дека изборот е направен по новиот модел кој бил усвоен и во собранието. Ве прашав зошто ситуацијава на вистина бара стратешки пристап. Никој нема да ме разубеди дека не се соочивме со отоманско-византиски игри. Просто невозможно е таков резултат од гласањето. Само да подсетам дека тој е предвиден со новиот закон за јавно обвинителство, а тоа беше нели 2020 година, кој што беше консензуално усвоен од собранието на нашата држава. И на оваа седница не изостана актуелните прашања околу студентскиот оброк, економската и енергетска криза, но и прашањата за земјоделците и откупот на тутун.